Сака да се прогласи кризна состојба со ѓубрето во Скопје, тоа значи дека секогаш можеле да ја направат, но очигледно дека владата сакаше до крај да ги истроши скопјани, до самиот крај, до пред избори, за да прави театар од нивното здравје. Токму тоа го прави моментално владата и покажува дека е деструктивна влада. Затоа јас повторно ќе кажам дека во следната недела ќе имаме јасен избор помеѓу една уценувачка влада и уценувачки владин кандидат кои ни велат: ако не ни изберете, нема ништо да ви функционира. И имаме една опција која е обединувачка, која пред се во овие две недели сака да ги обедини сите леви гласачи во Скопје, но и понатаму и да соработува со централната власт. Значи, нашата поента е да бидеме проактивни како градска власт, продуктивни и да не влегуваме во суетни натпревари со поединечни политичари. Тоа е некое сценарио кое неќеме веќе да се повтори во град Скопје, како што беше случајот со градоначалничката Данела Арсовска. Значи, ние не сме тука за да исполнуваме лична агенда, туку сме да исполнуваме агенда на скопјани.